Затвореник избегал од Идризово па сам се вратил назад. Зигор Спасов, специјалецот од МВР кој е осуденик за убиството на Мартин Ешковски, директорот на управата за извршување на санкција Јовица Стојановиќ, потврди во телефонски разговор дека тој на полнок не бил во келија, а подоцна се вратил со придружба. Но отсутството појаснува не се смета за класично бегство, бидејќи бил во отвореното одделение и не го прескокнал зидот зашто го нема, туку неверојатно се оддалечил од затворот. Според извештајот кој го имам, чуварите направиле воредна контрола на полноќ и тогаш утврдиле дека Спасов не е во просторијата. Во 1:40 часот се вратил самиот, во придружба со друго лице. Директорот на затворот Идризово Антонио Димов цел ден не одговара на повиците. Тој на управата за извршување на санкции треба да ја достави официјални податоци, но се уште не е ги дал. Останува отворено прашањето и зошто и од кои причини Спасов бил сместен во отвореното одделение, од каде се оддалечил од затворот. Осуденикот Спасов, според информациите, сега е во самица. Специјалецот на МВР е осуден на 14 години затворска казна. Тој го претепа Нишковски до смрт на победничката прослава на ВМРО-ДПМН на парламентарните избори во 2011-та на площадот Македонија. Токму за убиството на Нишковски, специјалното обвинителство води предистражна постапка. Пред две години, Игор Спасов беше два пати на распит во СЈО.